Even, evo ušte jedna emisija na avanturizam. Денешен мој гостин е Зоран Таневски, со кого имаме едно работно искуство во туристички сојуз на град Скопје, кој за жал функционираше некаде таму до 80-тите години, околу 92-а година. Прекина и мислам дека е нешто што треба Скопје да го има. Муабетот ќе го водиме околу тоа. Зоран, кажи ми за твоите почетоци во туризмот. Па во туризмот сум од 85-та година официјално, инако пред тоа положив за туристички водич, така што откако завршив со војска и се вратив, почнав да водам туристи. И во почетокот немаше толку туристи и туризам. Повеќе беа делегации по некоја туристичка група од бившите југословенски простори. И се така се одвиваше, главно туристичките групи се најавуваа во Туристичкиот сојуз на Скопје и во Сдруженијето на водичи, па потоа се распоредуваа меѓу водичите и по тоа време многу мал број туристички водичи имаше, се полагаше преку Факултетот за туризам во Охрид и, бидејќи не беше нешто посебно развиено, немаше ни многу работа, така што немаше ни професионални водичи. Да, но во тоа време постоеше туристички сојуз на... Туристички сојуз на Скопје постоеше како асоцијација која се грижеше за промоција на туризмот во градот, ги собираше информациите за културни, за обществени настани и издава информатор преку кој па, и странците и домашните луѓе може да бидат информирани какви настани ги очекуваат во текот на месецот. И тоа беше добар начин во време на предкомпјутерската ера да бидат благовремено известени за да можат да си го планираат времето и настаните. Е потоа, кога замре Туристичкиот сојуз, сега ги слушам и новинарите, па и луѓето, нема на едно место збирна информација што се случува во градот. Да. Треба да се сурфа, да се бара на повеќе места и да се дојде до некаква информација, меѓутоа не секогаш... Не гаранција дека да. Точно. Тоа е проблемот. И полека-полека замре и информативниот центар. Тоа е Туристичкото информативно биро, центар, како и да го нарекуваат, што во сите поголеми туристички градови во Европа го има и е сместен во најстрогиот центар, најдостапно за туристите. Каде и да отидете, тоа го има. Каде што можете да добиете широка лепеза на информации, почнувајќи од кои објекти да ги посетите, за музеи, за сместување, за јавен превоз и се настани, друго за настани, бесплатна мапа на градот, сувенири на градот. Навистина, голем број информации можете да добиете, веднаш на компјутер се е тоа поврзано и луѓето задоволни излегуваат од таму. Кај нас замре Туристичкиот сојуз на Скопје, поради промените што дојда. Со тек на време беше отворен туристички информативен центар во некогашниот работнички дом, еве го и тој не работи. Просториите што беа наменети за туристички информативен центар кај бивша стоковна мост, сега кај Факултетот за југоисточна Европа, имаше еден спор, меѓутоа Врховен суд пресуди дека тие му припаѓаат на Туристички сојуз на Скопје. Денес гледам забавна просторија некоја за дечиње направена таму и полека сето тоа замре, а градот како институција или како надлежен да ги поседува тие простори, па и да ги организира, некако не обраќа внимание на информирањето и на приближувањето на настаните во градот кон туристите, независно, домашни или странски. Не случајно да викнав, еве, Скопје Европски град 2028 година. Имам впечаток дека апсолутно ништо не се прави. Може би е рано, меѓутоа некоја насока во кој правец тоа ќе оди и како туристите кои ќе дојдат и луѓето кои ќе дојдат да посетат таа година Европски град ќе бидат насочени каде или што да видат и едноставно. Како жител на Скопје, освен информацијата дека Скопје ја добил таа титула или можност да биде Европска престолнина на културата, друго ништо немам забележено дека се случува, нити па информација има дека
е направен проект или со кој проект е конкурирано за да биде Скопје европски град на европска престолнина на културата, така што освен таа информација ништо друго не може да се забележи или да се слушне. Еве јас како заинтересиран, љубопитен човек би сакал да знам што ќе направи градот за да ги да се разубави на некој начин. Тротуарот во центар да се поправи, зеленилото да се преуреди, може би водоскокот да работи. Може би фонтаните ќе бидат поправени, многу плочки што се откорнати ќе бидат поправени и некои плехови што заштитуваат некогашни градежни објекти може би ќе бидат тргнати. Така што се очекува нешто да биде направено, градот ако ништо друго посвечено да изгледа. Да не изгледа вака прилично жално. Мислам дека... Па ако ништо друго и стопати спомнуваните кучиња дека ќе бидат тргнати од центарот на градот и нема да ги придружуваат туристите додека шетат. Она што мене ми пречи или она што мислам дека е недостаток, а недозволиво е тоа дека нема никаква јавна информација кој тоа ќе го раководи и кој ќе биде одговорниот ако тоа не е спроведено како треба. Проектот да го видиме, ако ништо друго. Нека го објават на некоја веб страница, на градот. На градот би требало да стои. На кое било да знаеме што е планирано дека Скопје ќе доживе некаква дополнителна преобразба за да, еве, да ја носи титулата Европска престолнина на култура. Колку ми е познато, градот има работен дел кој е посветен на туризмот. Таму работа три четворица, ако не се лажам, барем во времето кој... Одамна слушаме дека има вработени што земат плата, ама што работат, искрено не можам да кажам. Јас сум имала неколку можности да се видам со нив и во глобала сме имале дуели кои не завршиле добро, бидејќи моите видувања и нивните не се поклопува и на некој начин мислам дека годините, ако се вратиме на назад, едноставно таа служба не е направила ништо за да се покрие дека постои и дека треба да постои. Нече дека луѓе тоа... се вработени. Си извршила функцијата, меѓутоа во практичниот дел да видиме што придонесува за развој на туризмот, за подобрување на условите за престој на туристите, тоа вака во секојдневниот живот не го забележуваме. Од друга страна, Агенција за промоција на туризам на Македонија постои за која мислам дека исто не соодветно се прави промоција на Македонија и да не кажам дека сметам дека и тие треба да учествуваат во дел од таа програма. До сега исто така не сум слушнала ништо во однос на тоа. Па сваќањето што значи таа агенција, зашто била формирана и на крајот резултатот од таа агенција некако не се совпаѓаат и главно беше даден акцент на учество на сајми, помош на туристичките агенции да учествуваат на сајми. Меѓутоа, од тоа не видовме многу фајден. Ниједен голем туристички оператор од светот не е присутен на нашиот пазар. Од друга страна, на сајмите со пандемијата или сајмите полека замреа поинакво во начинот на промоција, а не донесува ни некои големи туристички агенции или туроператори да видат што можат да им понудат на туристите. Последно што слушнав дека 2025-та не сме ставени на мапата на големите туроператори во Европа. Тоа е вака што сум слушнал, можда не е точно. Дај Боже да не е точно. Дај Боже ми ја тоа не е. Кажи ми, дали имаш некој сознание или какви се твоите размислувања дека туризмот е сега ставен заедно со Министерство за култура и туризам? Таква е најавата, дека ќе биде префрлено од Министерството за економија во Министерството за култура. Не е проблемот каде ќе биде префрлено. Проблемот е што ќе прават тие вработени или како ќе биде организирана таа, дали ќе биде агенција, дали ќе биде некаква посебно организирана институција, сигурно нема да има министерство, меѓутоа битно е да знаеме во програмата на владата што ќе прави тој оддел за туризмот за да се подобрат условите овдека во Македонија за туристите. Од твоето искуство со, зборувам, странски туристи,
Мислам дека исто така малце, може би е тоа застарено, но по мене е првична или потврдена информација, проспект на градот на Македонија, книгите за Македонија, за разни градови. Едноставно како нешто што ги работи некој кој се разбира од тоа и кој дал релевантни податоци. Дали тоа е и твој впечаток и каква е реакцијата на туристите? Туристите бараат некакви информации, дали во електронска форма, дали во пишена, печатена форма. И тоа е препуштено повторно на индивидуалци. Нема некој проект да се издаде книга за Македонија. Сега гледам, ќе биде објавена некоја книга Македонија од воздух или од птичи око. Има неколку други индивидуалци или фирми што објавија, меѓутоа, како државен проект или градски проект, не постои такво нешто. И, еве, членовите на овие здруженија на водичи, обично, понекогаш укажуваат дека колку луѓе ќе слушнете, толку различни податоци ќе слушнете. Нема една унифицирана, унифициран извор на информации, па секој на свој начин да ја прилагоди таа приказка. Должината на Вардар, ако читате пет извори, ќе стигнете од 369 до 410 километри, дека долга реката. Никој не ја пропешачил да знае, меѓутоа сега во современи услови може да излезе еден официјален податок и да се каже во Македонија тече 300 километри, во Грција тече 80 километри или колку е точниот податок. И тоа останува така на Википедија, главниот извор на информација. Дали е тоа пропуст? Дали е тоа негативно се одразува на туризмот во Македонија? Па, веројатно се одразува на некој начин. Оние што ќе дојдат, кога ќе им кажеме податок, некојаш ќе уфрлат, ама ја сретнав податок, дека е, еве, го спомнавме Вардар, толку е должината на Вардар. И сега јас треба да му кажам, во таа книга пишува толку, во географија на Македонија пишува толку, во оној извор пишува толку, за да може да најдеме некоја средна должина на реката. Ова како условно го кажувам. Јас го имам искуството во Јасен, каде доаѓаа холанджани, биодиверзитетот беше нешто што е понуда, и едноставно доаѓаа подготвени. Значи, знаеа точно, носеа книги во кои ја има таа пеперутка и треба да ја покажам, не може да кажам, не знам, беше дуга па одлета. Или некое растение кое едноставно е ретко, кое го има само тука, да им го покажам, да го видат каде. И не можеш да им даваш нерелевантни податоци, бидејќи доаѓаат со подготвени. Во време на компјутерски системи, на циркулирање на податоци од целиот свет, греот е да се обидеме нешто неточно да кажеме. Од друга страна, прво лично се брукаме, од втора страна, ние на некој начин ја представуваме државата и ќе испаднеме несериозни пред сите нив. Дали, освен што се полага тој испит за да се добие лиценца за туристички водич, некој води сметка и дали туристич, мене лично ми смета што не се едноставно насочени на една проблематика и таа обработуваат, него се знаат. Потврда за положен испит се издаваат на потврди се издаваат на три факултети. Да. И откако некој ќе добие документ, вади легитимација и тоа е доживотна легитимација. Во здруженијата одамна, еве, јас сум едниот од тие што предлагаат, а и повеќето повозрасни колеги го имаат прифатено тој предлог, да се посетуваат семинари секоја година, не мора тоа да биде класично предавање, да се посетуваат археолошки локалитети, национални паркови, музеи, бидејќи ние никош не можеме да кажеме дека знаеме се и сме го достигнале врвот и тука треба да застанеме. Ова е жива материја кај што секој музеј организира повремени, постојани изложби, во археологијата постојано нешто ново се ископува, во природата, во националните паркови се откриваат нови ендемски видови или нови животни, фала Богу, рисот конечно се врати во македонските планини, така што постојано треба нешто ново да осознаваме и услов за продолжување на легитимацијата да биде задолжителна посета на некој од тие семинари кај што ќе се дооформува или збогатува знаењето и
сознанијата. Дали начинот на се тоа што ние го разбираме како туризам во Македонија, зборувам, некој води сметка дали е тоа исправно или и да се каже дека ова не е добро, треба да се направи нешто. Институционално не. Затоа што нема ни една институција која што ти каже да го провериме знаењето. Меѓутоа, може тоа да се организира на поинаков начин, па ако ништо друго, поминатото се организира тие заеднички прошетки, кај што водичите ги водеа водичите, за да се да се изгради некоја приказка или некој начин на водење, да се провери. Сега тоа го нема. Секој е препуштен на лично доформување или проширување на знаењата. Или пак некој од помладите, ако реши да продолжи да работи во туризмот, па да замоли индивидуално, да се приклучи на некоја група, па да проследи водење. Да научи. Меѓутоа, институционално не постои таква работа. Дали туристичките водичи можете да ги најдете на некој список и едноставно, освен јазикот кој кој спорува, да има пократко нешто напишено за што е специализиран? Ја мислам дека... Направена е веб страна за туристичките водичи, ја финансираше Швајцарската амбасада и се беше добро до почетокот на пандемијата. Во време на пандемијата, прво, снема пари, снема работа, ако нема работа, нема кој да плаќа, штом нема кој да плаќа, нема кој да одржува таа страна. Таа постои, меѓутоа не е активна. Од друга страна, она што постои како помали веб страни или не се преведени на странски јазик, или пак се толку тешко достапни, што тешко може да се стигне до нив. Секој што кликнува или бара на компјутер, обично после вториот клик или третото барање, дигараци. Беше добра идеја, добра замисла, меѓутоа пандемијата ја спречи, а во Македонија, за жал, ние сме луѓе кои сакаме повеќе да се поделиме, отколку да се здружиме. Да, за жал. И затоа постојат и повеќе здруженија на водичи, не постои едно, некоја координација меѓу нив, соработка, секој се обидува нешто да постигне, меѓутоа на крајот на криштата резултатот е индивидуално пливање и спростојат. Индивидуално снаоѓање. Каква е соработката на туристичките агенции со водичите во смисла на тоа? Повторно индивидуално. Дали агенциите, што, ја мислам дека некоја бројка 150 фигурира во Скопје. Агенција? Да. Регистрирани преку Министерството, да, повеќе од 200 имаат регистрирано, затоа што кај нас, како што регистрираат увоз, извоз, транспорт, ова, оне, и на крај ќе пише туризам. Така што како бројка ги има многу, над 250-300. Муабетов ми е дали од тие агенции, од тие 150 или 200, не е важно, 50 работат со туристи од странство или едноставно сите се посветени на продавање на готови аранжмани за кои имаат провизија. И толку е нивната работа. Еден дел од агенциите работат и веројатно ја сватија улогата на водичот, па се повеќе се барат водичи и сега да побарате слободен водич, тешко ќе најдете. И тоа е добрата страна на оваа работа, меѓутоа и тие агенции секоја си соработува со своја група водичи и толку. Проширувањето оди на препорака, меѓутоа ние водичите сами меѓу себе не се водиме за да знаеме Гордана е добар водич или е специализирана за тоа и тоа, па ќе ја препорачам. Евентуално лично што се познаваме, така се пренасочуваме или препорачуваме. Меѓутоа не постои некој централен систем од кај што ќе можат да видат некоја биографија па да кажат таа овој е соодветен за групата што ми треба, бидејќи секоја група е посебна, некој бараат повеќе археологија, некој византологија, некој сакаат природа, некој сакаат мешавина, некој сакаат современа култура, музеи и така натаму. Таква работа не постои. По мене тоа првично
морам да кажам, е несоодветно за, за самиот туризам, а второ е едноставно неодговорно во однос на луѓето кои дале пари за да бидат, да поминат низ Македонија, било да е тоа преку туристичката агенција со соодветен водич или со некој кој се снаоѓа па нешто им кажува. Презентирањето на Македонија во таков случај многу зависи од сето тоа да е направено како треба. Треба во сериозни држави туристичкиот водич посетува двегодишен факултет или курс со теоретска настава, со практична настава, кај нас спомнавме преска. Положувате 8 испити, добивате лиценца и лиценца. Легитимација. Еднаш за секогаш и тоа. Терате. Веројатно, какво ти е искуството со движењата по светов и со туристиве и со... веројатно имаш контакти со туристички агенции таму, како тоа функционира таму? Зависи во која држава како. Во Хрватска е посебно искуство, во Србија посебно искуство, во Црна Гора посебно искуство, меѓутоа секаде во главните туристички центри не може странци да водат групи. Можат придружниците да ги придружуваат туристите, па во автобус да им објаснат општите податоци. Меѓутоа, ако ќе влезете во Котор, во Дубровник, во Сплит, или во Рим, или каде да е, мора да имате локален водич, за да ве води низ музеи, да ве води низ главните археолошки локалитети. Одека кај нас, секој ден има фотографии или укажувања дека странец води слободно низ градот, дека археолошки локалитети посетуваат без локални водичи. Така што таа страна не е многу направена и проблем е со уште на времето кога беше воспоставена инспекција, туристичката инспекција е надлежна за домашните водичи, а трудовата инспекција за странските водичи. И никош не може да се усогласи. Никош тоа не се случило и сега кога ќе му кажеме на инспекторите дека има такви и такви, за жал, не се виновни луѓето. Законот така определи. Кога го смислувале законот, не го смислили. Сега е најавено дека ќе се направи заедничка инспекција, која ќе биде надлежна и за домашните, и за странските водичи, и тука веќе ќе се подсредат работите. Би го кажал случајот во Турција. И таму до, па скоро до 90-тите години, и странци можеа да водат секаде. И потоа државата си ги воспостави условите за работа и сега странец не може да води дури ни во автобус. И веднаш пријавува, доаѓа инспекција, ви пишува казна, ја казнува агенцијата и така натаму. Меѓутоа, од друга страна, па колегите турски водичи, кои го доаѓаат овдека, се однесуваат како дома. Е, тука би сакал да има некој реципроцитет. Секако, по мене тоа едноставно се решава на блег во Македонија. Бујру неве ти водич и тоа е заложен. Има држави и така што го решава. Тоа... Одите во Мароко, одите во Израел, во Јордан, водичот е со вас, од везот до излезот од државата и решен проблем. Овдека кај нас, еве, не мора да биде на граница. Нека биде во градот. Овдека нека седне еден инспектор од трудова инспекција кај Каменост. Кој кај да оди, мора да го помине, за каква и да е групата. Каква и да е групата, мора тука да помине. Тоа се главните точки, две-три точки има во градов, кај што не може да се избега, и веднаш ќе имаме сознание. Имало толку групи со домашни водичи, толку групи со странски водичи. И уште повешти стана водичите од странство, посебно од Турција, па попладне ги водат групите. После 18 часот, ќе ги прошетат, нема никаква инспекција, никаква контрола и толку. Една од работите која е задолжителна, а не знам како се спроведува кај нас, тоа е туристичката такса за престој во градот или во Македонија. И дали тие пари некој знае кај се насочени и што се случува? Повторно, кога беше носен тој закон за туризам, 20% одат во државата, 80% остануваат во општините. И сега во другите општини може некако да се регулира. Во Скопје 10 општини плюс град. И сето тоа распрскано, раситнето, така што нема некоја сума пари која може да се планира за
е за туристичка пропаганда, за туристички информации. Да, дефинитивно, информации. За материјали за туризам. И од таа страна не постои некоја одредена сума пари која ќе се насочи токму за ова. Кога одиме во Милано, во централниот дел, би велат 7 евра по човек по ден мора да платите на влезот во хотелот, инако не можете да се сместите. Во Париз е исто, во Рим е исто, во многу градови. Додека не платите туристички данок или такса, не можете да влезете во собата. И после тоа, тие градови имаат пари, па можат да издаваат секакви брошури, информации, да ви даваат бесплатни мапи, да ви посочуваат што да правите, затоа што располагаат со буџет. Со буџет. Има ли некоја контрола или нешто што ќе кажеме дека дефинитивно толку странски туристи, јас дојка работев се сеќавам дека како дојде кој гостин треба да попуни картон и тој се дава во МВР. Сега електронски, не мора тоа да се прави. Во секој момент кога ќе сканираат пасошот во хотелот, се знае, дошол странски турист. И статистика повремено дава некои податоци, меѓутоа колку е тоа релевантно и колку... А дали води се... некој сметка дека или како наплатуват таа такса? Не верувам дека некој. И дури ако им стигнува на... и дури ако им стигнуваат пари на општинските буџети, тие ги користат за секаква намена да си пополнат некоја буџетска празнина. Не случајно го водам овој муавет, бидејќи мислам дека ние едноставно сме земја која прави што сака, дека немаме некој ред, зборувам за туризам, и дека многу работи кои у суштина ти формираат правец, ти формираат да бидеш препознатлив како туристичка земја, кај нас не функционира. Па, за жал, некојаш функционираше, ама како и многу други работи, што од функционални стана нефункционални, така и во туризмот. Има многу стихийност, некаква анархичност, па агенциите се снаоѓаат како ќе знаат, хотелиерите како ќе се снајдат. Категоризација на хотелите постои, меѓутоа можат во секој момент на пола од хотелите, пола звезди да им паднат, па никому ништо нема да му се случи. Гледам хотел 20 соби, 5 звезди ставиле. Нема логика. Јас едно време... Кој ги собира парите од Airbnb? Да. Едно време водев некоја истражување за лица со посебни потреби, кои се исто граѓани како сите ние, само со што имаат посебни потреби, кои треба да им бидат во достапност. Никој не води сметка, ми се чини дека голем дел од хотелите едноставно не се подготвени за такви гости, а тој гости не доаѓа сам секогаш има придружба. Бидејќи има и специализирани тури такви. Да, дефинитивно. И тоа кај нас не заживеа, треба да бидат објектите означени, дека се за тие луѓе приспособени, дека може... Отворете интернет, пишува пристапно за такви лица. Многу едноставно. Јас во тоа истражување, ако сретнав десетина хотели кои тоа го имаат, меѓутоа тоа е чисто ради реда, да кажеме, направено, дека... местото кај што треба да се качи количката е паркирана кола и никој не води сметка околу тоа. Тоа е многу честа појава. Не случајно го кажав и навистина мислам дека на некој начин, да не кажам дека сме распашана земја во однос на тоа, дека немаме ред и дека немаме, не води никоја евиденција за нештота што се нормални секаде во светот. Па, меѓу другото, еве, забелешко странците е главно, колку убава природа има, колку се има, зошто си ја валкате средината во која што живеете? Ако застанете на некој паркинг, еве, Скопје, Охрид, најчеста рута кај што одиме, на секој паркинг има барем по 2 тона ѓубре, од пластични кеси до пластични шишиња, до неисчистено. Нема културни јавни вецинја, нема место кај што ќе можете културно да седнете, да јадете, да пиете. А да не кажеме информација да добиете. Еве, од Скопје до Охрид, каде можете да седнете, да ручате во пристоен ресторан? По мене, некаде, освен овој што е на стража, колку е пристоен и сега не сум одамна свратила во него, на вистина нема друго. Па ако ништо друго, ќе ве пречекат кучиња неколку. Да, дефинитивно. Луѓето направиле нешто. Меѓутоа,
Пткаршија ѓубре. Ѓубрето како да се скрие? И надолу кога одите по тие кога се спуштате на Кекичево, на колку места ќе забележите дури и шут фрлен, па и намештај фрлен, па и некој телевизор и фрижидер. Јас пред некоја година со пријатели направивме рафтинг по по треска. Ѓубрево ме асоцира. Неверојатно колку е таа убава тура, меѓутоа е неверојатно колку ѓубре имате. Буквално како да плодите по одите по радика, одете по радика. Еве пред Косоврасти ќе видите колку на врбите има закачено партали, ќесиња, пластични шишиња, делови од намештај. Деберско езеро, кога, кај што е почетокот, тако е помало, па имате барем еден тон пластични шишиња. Пред Дебар, норвежаните дадоа пари да се исчисти тој долот од ѓубрето што го фрлаа луѓето. И поставија жици, мрежи и се, и после неколку месеци, како ништо да не се случило. Кој е мотивот на странците да помогнат да се среди некоја средина, кога за неколку месеци ние бетер го правим. Но не само месеци, ја го имам искуството со матка. Е. Собиравме, чистевме, другиот ден ништо е исто како ништо да не си направил. А заштитено подрачје кое треба се, да има управител. Се е во ред, и закон има. Така? И се казнува, ако фрлите ѓубре на несоодветно место, треба да ве казнат. Дефинитивно. Ама кој казнува? Кој... Нека дојде еден да каже, ово е казнен затоа што фрлил ѓубре. Дефинитивно тоа не е. Едноставно, може би и законите се добри, ама нема кој да ги спроведе. Овие нуркачите во Охрид, нели вадеа болјери, шолји, телевизори, што се не извади од самото езеро? Па тие не падна од небо, тие падна од Охридјани, од луѓе што живеат таму. Живеат таму. Дефинитивно е... Во Струга, трската е овие денови, уништувана трската, се посипува со шљунак некогашното мочурливо земјиште, кај што езерото се чисти и се прават објекти. Кој е место на... Подзидоците што се прават Охрид, Струга, каде и дае, тие не дозволуваат езерото природно да се очисти. Па потоа има... Ма не само да се очисти, мрестот е тука. Тиња има, кал има, кога има бранови, има многу кал. Таа кал се чистела природно надворот плажите. Сега нема каде. Има подзидоци и тие подзидоци не дозволуваат езерото да дише, да природно да си работи. Да ја исфрли таја нечистотија. Така е. Ако појдете кај оној мостот, некогашен мостот на зодијачните знаци, ќе видите дека канализација се излева во езерото, па мрснотија плива таму, па се од страна критикуваме, не знам колку работи оној колектор да го одржува, да ја одржува водата чиста. Ние ја критикуваме, односно имаме впечаток дека Албанија нешто лошо прави. Таму почнаа да градат објекти покрај само езеро. И пред едно 7-8 години владата се организираше специјална полиција, багери и сите што направиле незаконски, да мора да го тргнат шутот, да го тргнат објектот и езерото таа страна не е подзидано. Дали постои незаконски лов и риболов? Може да постои. Меѓутоа, подзидоците ги немаат таа страна. И да не велиме ние се што е лошо, кај комшијата е. Напротив, таму средија, постои закон, се применува. Овде кај нас, се уште, еве, од Струга до Калишта одете да видите колку купишта смет е изфрлен, шут е изфрлен на некогашното чистилиште на езерото. Зошто не сме способни да го спроведеме тоа? Затоа што мислиме дека оваа генерација е крајната генерација што ќе живее. Наследните не треба ништо да им се остави. Едноставно сите убавини што ги имаме, мислам дека полека исчезнуват и дека еден ден... Јас многу често го кажувам примерот со Врело, туристичката пештера која се посетува без некој ред, без да се контролира колку луѓе флегле таму, колку тоа светло штети бидејќи таму има лилјаци, дека едноставно тоа е природна пештера која се уште се формира, нема услови за тоа, дека за некој 50-ти години по мене тоа ќе биде само една дупка. Па тоа е утре, 50 години прелетуваат. Да, може би, може и порано. Тоа значи дека ние сме ја уништиле природата за
што треба да им ја оставиме на следните генерации. Дефинитивно. Како беше оно индијанец што рекол, ние не сме ја наследиле природата, сме ја позајмиле од идните генерации. Да. Многу е... се иритирам кога водам вакви муабети, меѓутоа тоа е вистината. Тоа е нешто што кај нас едноставно се случува, никој не е загрижен да нешто исправи. Никој не е одговорен. И одговорен посебно никој не е. А имаме министерство, имаме за животна средина, за економија, за туризам. Никој од нив не направил ништо или не флегува со некоја програма. Ја не знам дали Македонија ова година има некоја подолгорочна програма на развој на туризмот. Уште еден пример ќе кажам. Од овие неколку странски синџири на хотели што се кај нас, ги прашале какви настани активности се очекуваат во градот во текот на годината, спортски голем настан, да, културен голем настан, концерт, што и да е, за да може да планира дека во тој период хотелот ќе треба да биде исполнет, па веројатно ќе треба и повеќе персонал, што и да е. И единствен голем настан за годинава го пријавиле изборите за председател и за собрание. Ја се сеќавам во моје време, некаде таму септември, па до јануар, па може би и февруар, во Охрид престојува, бидејќи постојано имавме конгреси, зимнувања, нешта што се случува, едноставно ме подсети со тие настани. И Охрид, дури некој пат се случуваше да нема место, па да спијам во ходникот на рецепција на тие столици, бидејќи немаше место. Жално е кога ќе се сетиш на тие убави времиња и на тие авиони кои доаѓа со луѓе полно. И па во Охрид, сега да бидеме искрени, не можат многу туристи да дојдат. Во кои хотели ќе се сместат? Хотел Палас затворен. Веќе 30 години е затворен. И никому тоа не е грижа. Па под првата идеја да дојде Радисон Блу, сега веќе никој не сека ни да дојде. Оние мали хотелчиња што се покрај брегот, се мали. Не можат ни еден автобус или еден автобус ќе соберат и толку е капацитетот. Охрид нема хотели со 5 звезди. Барањата на големите туристички оператори и на туристите се веќе поголеми. Не сака соба од 3 на 3, кај што не може куферот да го отвори. Сака убава тераса да седне. Сака соба од 24 од 30 квадратни метри, сака големо лоби, сака вонатре други дополнителни услуги, тераса, да може да го... тераса. Колку хотели ги исполнуваат тие услови? Се сеќавам последното одење на Охрид во Метропол, завесите беа на неколку места дупнати, скинати. Едноставно никому не му пречеше тоа. Што да кажам на тоа? Добро, хотел Метропол е правен пред 40 години. Да, ама од него доаѓаат гости, заработува и на основната работа тоа изгледа пристојно. Големите хотели мораат на 10 години, 8 до 12 години, целосно да сменат интериер. Сега, кај некои наши хотели не 40 години не се менат. Или 30 години. Таму беа реновирани некои соби, сега случајно го спомнуваме тој хотел, меѓутоа. Случајно не е само тој таков, мислам, не е така што... Во хотелската индустрија постојано нешто се менува, се подобро. Во нашите стандарди постои дека треба да има ќебе или ќебиња во собите. Кој денеска во современите хотели користи ќебе? А нашиот стандард е се уште таков. Дека во хотелот или во собата кај што спиете, треба да имате ќебе. Па ќе ви биде шубе да се покријате со тоа ќебе, за жал. Така е. Низ овој разговор се стекна впечаток дека сме за жалење, не сме за развој на туризам. И не знам дали, искрено не знам дали има намера некој да тоа се свести, го поправи, едноставно нешто започне да се движи на подобро. Од сите укажување од туристичките водичи, една работа беше направена. Тргнати се автомобилите на преминот од кај црквата Свети Димитрија на кај факултетот на Југоисточна Европа, односно веќе не мораме да се протињаме меѓу автомобилите, конечно беше ставена рампа.
беа најавени јавни тоалети и уште една работа кај старата железничка станица или кај музеот на Скопје е направено место кај што ќе можат да бидат оставени туристите за да можат да ја почнат пешачката тура. Тоа е, да кажам, позитивна работа. Второто место не е соодветно одбрано кај музеот на современа уметност, додека се симнат повозрасни туристи до чаршијата, ќе се уморат, па ќе треба да не кажам, и пауза да се качат. Да, така е. Посоодветно место е паркингот кај Кале, отколку горе кај музеот на современа уметност. Нема паркинг за автобуси, каде ќе ги остават туристите и после каде ќе паркираат. Ноќно време каде ќе остават кај хотел VIP или односно кај East Gate, кај што е необезбеден паркинг. Неколку пати имам укажено, поедете во Мостар, не мора подалеку да отидете да видите како е добро организиран пристапот за туристите, паркингот за автобусите, возачите да можат кафе да испијат, тоалет да искористат, основни работи се тоа. Човечки существа сме, на сите им треба тоалет. Дефинитивно. Еве, ќе ги спомнам јапонските туристи, на секој час до час и половина мораме да бараме тоалет. Додека работа во Туристички сојуз на Скопје, имаше еден список на јапонци на нивните забелешки. Верујем и денеска да го дадеме. Тој не е променет. Не е сменет. Сигурно. Никој не реагира. Може да се продолжи списокот, а не да се скрати. За жал, при крај сме на разговорот, брзо помина времето, барем за мене. Мислам дека со ова укажување на негативности и на сето тоа што не функционира во туризмот, може би некој ќе погледне па ќе рече и ќе се замисли дека нешто треба почне се работи. Само ја сликуваме состојбата, не критикуваме, да, посебно да речеме ово е виновен за ова, ово е виновен за она. Нема виновен, нема одговорен кој од нешто ќе почне. Еве, не треба повеќе. Нека седнат со некоја здружение на туристички водичи или туристички агенции, само да ги соберат укажувањата, што им пречи на туристите. Доволно е да се направи првиот чекор и да почне нешто да се решава. Мегутоа морам да ти кажам дека во разговорите, до сега имам некои преку 30 на емисии, луѓето кои се од државните служби, едноставно го немаат тој осет и едноставно како да не се во туризмот, него се во нешто друго. Во канцеларија не се чувствува атмосферата надвор. Па ради тоа и не се поменува ништо. Беше спомната стража. Тоа е природно место кај што меѓу Скопје и Охрид се прави пауза. Дали има паркинг за автобуси кај што ќе можат нормално да влезат? Дали има место кај што ќе можат автомобилите да застанат, да не се прави гужва, да не се изложуваат на опасност туристите, па да пресекуваат прометна сообраќајница? Стража ја спомнувам. Имаме уште многу да спомнеме. За жал, при крај сме на разговорот. Може зошто рампата во Матка не е ставена, па кога поминуваат туристите на кај делот на браната и езерото, прво, мораат да се пикаат во капините, за да може да поминат автомобилите. Второ, прашина ќе се изнадишат. И трето, кој ќе стигнат таму, веќе ќе бидат исполнети доволно со издувни гасови. За да дојдеш до Матка, не знам колку знаеш, од Косово доаѓаат за 5 евра. По мене 5 евра би требало само за да се влезе во Матка. Нека доаѓаат, меѓутоа, нека се направи паркинг плац, автобусите, возачите, не се бунат зошто ќе платат паркинг. Како ќе го заврти автобусот во Матка, ако влезе во време кога има 100 неправилно паркирани автомобили? Идако туристите кога ќе дојдат, дали дојдат за 5, тоа не е нивни проблем. Проблем е на институциите што не направиле. Автобусот дојде, ќе си плати тој паркинг. Дали ќе биде 100 денари или 1000 денари, тоа е веќе друга работа кој определува колку ќе чини. Меѓутоа, тој автобус бара услови за нормално да приде, да ги остави луѓето и да ги дочека 2 часа, 3 часа, колку и да биде. Тој возач е човек и тој има свој потреб. Од режија ми вика да прекинеме, надминавме термин. Доста, ќе кажеме. Надминавме термин. Доста. Драги гледачи, тоа беше. Се за некоја следна прилика, може би повеќе.